Добар ден, господине Јанушев. Еве нашата земја веќе втор месец како е во вонредна состојба поради корона кризата, еве втор месец како веќе излегуваат и економски мерки од владата кои што вие жестоко ги критикувате. Денес ке ве слушнавме и нови олеснувања на условите за економските мерки. Па кој би бил вашиот коментар? Добар ден. Прво да поздравам вас и гледачите на канал 5 телевизија. Ви благодарам за поканата. Да, ги критикуваме мерките, бидејќи всушност не се никакви мерки, бидејќи еве да го трнеме настрана или она што ние како ВМРО ДПМНЕ го коментираме и можеби луѓето не го гледаат повеќе од еден политички аспект или во политички контекст. Дали имаме барем еден стопанственик, дали имаме барем едно лице кое што доаѓа од бизнис секторот кое што може да ги користи овие мерки или кое е задоволно од мерките. Напротив, она што гледаме е само критика, бидејќи мерките се носат само колку да се каже дека нешто се случува, односно нешто се прави од владата, но де-факто тие не се од никаква помош во односно на што се случува пред се во нели стопанството, бидејќи зборуваме за тоа. Јас уште еднаш само ќе го напоменам за она што веќе и го денеска и во последниот период го комуницираме со јавноста, тоа се 120 милиони евра пари потрошени од страна на владата од буџетскиот дефицит. И тоа за само 3 месеци, а при тоа не гледаме дека буквално ништо се случува односно нити е нешто што се гради, нити е нешто што е видливо за граѓаните. Единствено овие пари, ова огромна сума од 120 милиони евра, повторно ќе повторам, само за 3 месеци се користи за корупција и за подкуп на гласачите. Првично пресред нели изборите кои што требаше да се одржат на 12 април. Ако тоа го сведеме на некоја нели груба математика да кажеме, тоа се понегде 15.000 денари задолжување за секој едно семејство во Република Македонија. Да имавме држава во која што нормално функционира системот, денеска имавме огромни, односно до денеска имавме реакции од страна обвинителството да испита што се случува со овие пари. Проекциите покажуваат дека ако владава продолжи на овој начин да функционира, дека до крајот на годината имаме негде над 1 милиарда или поточно околу 1 милиарда, 1 милиарда и 300 милиони евра потрошени пари од буџетскиот дефицит, што е буквално недозволиво во едни услови кои што денес се живее, особено во ситуација со коронавирусот, бидејќи пред се, место да се искористат барем дел од тие пари за справување со коронавирусот, каде што ќе се покаже владата дека се грижи за здравјето на луѓето и пред се, нели за здравјето на некои што ни се најпотребни во моментот, тоа се здравствените работници. Така еве, како би дали една оценка, би оцениле досегашната работа на властите за справување со оваа криза? Зборувам генерално справувањето со кризава. Па, освен што можеме да видиме дека се борат за гол популизам, единствено што правате преку PR, тука се само може би добри во однос на преземањето на PR мерките, излегувањето секојдневно на телевизија да се обидат да релативизираат работата. Така, еве, Уставниот суд го запре извршувањето на мерката за намалување на платите на функционерите на одењето на минималец. Делот функционерите веќе најавија дека ќе донираат делот своите плати. Дали може тоа да го очекуваме и од некои од пратениците од редовите на вашата партија? Видете, ако се сеќавате уште пред неколку месеци, кога министерката Десковска излезе и го даде предлогот за откажување од годишното финансирање на политичките партии, ние уште тогаш, откако се согласивме тоа да се направи, како дополнување, а се со цел за да нели што побрзо и на полесен начин се надмине кризата, дадовме предлог сите функционери да се откажат, односно да ги донираат своите средства. За жал, веќе втор месец мине од тогаш, а гледам апсолутен молк од страна не само на Десковска, туку и на сите во владата. Така да, еве уште еднаш го ја користам приликава да го реафирмирам тоа наше барање, да се откажат без разлика на одлуката која што ја донесе Уставниот суд.
Така, еве, оно што повторно исто така во фокусот е и повторното свикување на распуштеното собрание. Група пратеници побара, меѓутоа, еве, спикерот Талат Џафери се уште се нема писмено огласено. Дали се уште останувате вие на вашиот став дека нема потреба од повторно свикување на распуштеното собрание и зошто? Не гледаме причина повторно, по не знам кој пат, да се оди на прекршување на уставот. Значи, јасно е пропишано во кои ситуации како тоа се прави, и ако единствената причина за тоа барање е за да се потврдат одлуките за вонредната состојба, тогаш апсолутно не гледам никаква причина да се прави на овој начин. Уставот е јасен дека не може повторно да се свика собранието, и тука веќе нема апсолутно никаква дилема во однос на тоа. Дали ќе се донесе таква одлука, односно ви се потврдила одлуката за вонредна состојба сега, после 1 месец или после 3 месеци или 6, не, воопшто, не е воопшто битно, бидејќи во моментов имаме ситуација каде што имаме здравствено, санитарна и економска криза. Дали во моментов ќе се потврдат тие одлуки или не, апсолутно е надвор од здрав памет да се разговара воопшто за тоа. Од друга страна, доколку нешто има позадина на ова барање, веројатно ќе треба да се запраша власта која тоа барање зошто сега се прави. Ако одеме по таа логика, зошто не се поднесе такво барање за потврдата од луѓите уште пред месец и половина кога беше донесена првата одлука. Не треба воопшто да се остави простор за безразлика која е причината политичките партии, односно лидерите, да носат одлуки кои што ќе бидат спротивни на она што е пропишано со уставот и законите. Значи, тука не станува збор за тоа дали е нечија желба, дали некој сака или не сака, дали некој се противи или не се противи, без разлика на тоа дали има аргументи за или против, тука едноставно треба да одиме на доследна примена на законите. И доколку на вистина се бориме за правна држава и владење на правото, значи, тогаш не можеме да се дозволиме за едни овакви начини на действување какви што гледаме од страна на СДС. Господине Нушев, за крај само би ве прашала дали имате некаква порака која што би сакале да ја упатите до граѓаните во еве овие услови? Она што секојдневно го праќаме како порака, најпрво би сакал да изразам една огромна благодарност до буквално целиот медицински персонал за надчовечките напори кои што ги прават за справување со кризата од коронавирусот, нешто така да упатам и нели јавна благодарност до сите оние останати кои што придонесуваат во нашиот секојдневен живот да полесно ги поминуваме овие мигови за нашето здравје, за здравјето и животот на нашите најблиски, не да ги превземаме, односно да постапуваме согласно мерките поради тоа што некои тоа ни го кажува, туку да го правиме тоа пред се за да се заштитиме самите себе, за да ги заштитиме сите околу нас, треба да ги буквално преземаме сите оние работи кои што, да не ги повторувам веќе со месеци, јавно се споменуваат.